Здравей, България продължава. Изпълнителите на придобилата популярност по време на пандемията кавър песен Корона Чао, Александър и Дат с нов хит, този път Ваксина. Да, усетили са кое се предлага и върви като топъл хляб. През последната една година тези изпълнители станаха известни не само на Балканите, ами и на много места по света. Каква обаче е историята на последната им песен и как звучи тя, ще ни разкаже Дилян Калчев. Много сака една ангелина. Да, ясне, мачумава от Кина. Популярните македонци Александър и Дац отново изненадаха феновете си с актуална песен за обстановката по света. Ваксина, ваксина, ваксина. Марина от Роко Граната. На Марина направихме музик, направихме текст с Александър, който е хумористичен и е интересен за ова време, затоа што е актуелен, затоа што се работи за вакцин. Александър се сети за Марина. Рече Марина одговара на вакцина. И оттам утърна идеја. Двамата създават тези песни изцяло за удоволствие и за хората, а не с комерциална цел, с която да изкарват пари. Идеята пред се е за подигање на моралот кај луѓето, затоа што ова време луѓето сакат малку и забава, а мислам дека успеваме во тоа. На годишнината на Корона Чао, ние ја направивме вакцина. Точно година дена после Корона Чао. Вакцина е направена исто како Корона Чао. Текстот е направен на Вивер, заедно со Александар. Он ќе напише дел, јас ќе додадам, па ја ќе напишам дел, он ќе додаде. Така да, и така и функционираме. Потоа влегуваме во студио, ги снимавме брастетот, трубите, виолина, армоника, клавиатура и така натаму. Сето тоа се измонтира, ја отпеавме неколку пати за да бидеме сигурни дека е добра. Александър и Дац са добре познати в родината си още преди да се роди хитът Корона Чао. Корона Чао, айде чао, айде чао, чао, чао и пак по старо. Ние двајца сме поединци познати во Македонија. Јас сум глумец на драмскиот театар со безброј награди позади себе, со 50 на главни улоги одиграни. Александър е музичар со над 300 песни. Така да, ние како поединци сме веќе познати, а како дуо отпред години и пол-две, кога почнавме да пееме за себе, да се забавуваме и така натаму. Мене ми е драго што Корона Чао стана балкански хит и ја се слуша од Америка, од Русија, од Шведска. Мислам, чудни земји, Шведска, да не слушаат. Ајде чао, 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 ми пали гужба. Корона Чао има вече над 5 милиона гледания в YouTube. Дуото определено не очаквало такъв успех. Кога правиш нещо, значи го правиш за да успее. Никой не е тръгнал да прави нещо, за да биде лошо. Но некоја песна не проаѓа така лесно кај публиката, како што поминува некоја друга. Така да, ние очекувавме да имаме успех со Корона Чао, но не очекувавме дека ќе биде толкав. Искрено казвам. Занапред двамата ще продължат да правят музика, за да радват хората по света. Навистина сме плодни. За кратко време направихме много песни на нашиот YouTube канал, може да се видат. Имаме неколку кавери, кои што убаво помина. Овие кавери сте забавни, хумористични, како што е вакцина и малко е двосмислена. А вече се започнали да получават предложения и за концерти, дори и у нас. Како не, нека се направи, нека само да ја победиме. Само да ја победиме, да го победиме ковидов, ова е војна. Јас се надевам дека ќе дојдеме во Бугарија на радост на многу бугари кои што навистина не пишуваат и не очекуваат. За Здравей, България, Дилян Калчев.